Европските ревизорски тела ја шокираа јавноста и покрај сите заложби новите автомобили не загадуваат помалку. Според нивните истражувања, емисиите на штетни гасови од возилата се на исто ниво како и пред 12 години. Причините за изненадувачките информации и покрај очигледниот напредок на технологиите, главно се гледа во зголемувањето на тежината на возилата и нивните помоќни мотори. Се очекуваше електрификацијата да придонесе за намалување на емисиите, но од друга страна, исфрлувањето на дизелите ги влоши работите, оти тие произведуваат помали количини јаглеродиоксид од бензинците. За лошата слика влијание имаат и хибридите, посебно оние со плагин технологии, чии емисии во стварност се полоши од лабораториски измерените. Како единствено исправно решение за ублажување на проблемот се гледа само експанзијата на електричните возила, посебно поевтините.